дали владата на господинот Заев и коалиционите партнери има намера во овие преостанати 60 дена од целосниот мандат на оваа влада да покрене постапка или дали веќе покренала постапка за господијата Теута Арифи да биде амбасадор во САД, господинот Дане Талески да биде амбасадор во НАТО, господинот Мишо Докмановиќ да биде амбасадор во Тел Авив и господинот Сашко Насев да биде амбасадор во Софија, соседна Република Бугарија. Овие четири имиња што ги спомнавте овде, двете уопште не се дискутираат. Двете не се дискутираат. Да, две се дискутираат. Но може би претседателот нема да даде пас. Може би Министерството на крајот ќе заклучи дека некој од тие двете другите не треба да оди или било. Што јас навистина не би сакал прерано да давам свои ставови, но сакам државата да ги има оформено амбасадорските места, како што ќе спомнам пример НАТО. НАТО очекуваат да се пушти амбасадор, таму има вршителна должност, си ја вршат луѓето работата, но секако јас сум испратил и специјален советник, бившиот министер за одбрана Лазе Еленовски, кој што работи на таа проблематика. Во тие моменти беше многу значајно во тој период, заради тоа што таму добивавме инструкциите за безбедносните реформи, за промените во законските решенија, адвајзинг и други работи.